Вработените во Управата за водење матични книги веќе петти ден штрајкуваат. Доаѓаат на работното место, но ги примаат само граѓаните на кои им е потребен документ за итни ситуации. Претседателот на Независниот синдикат Тони Милошевски денес од Тетово порача дека и покрај притисоците кои ги имаат, штрајкот ќе продолжи. Овие денови, значи, се одвива добро, значи, 70%, значи, на ниво на држава се штрајкуваат. Притисоци имаше огромни и уште ги има тие притисоци. Има, значи, од некои политички партии имаат, значи, притисоци. Има од самото раководство, значи, од управата. Значи, имаме притисоци до некои вработени. Највише имаат притисоци тие вработени што се на договор. И многу е лошо што ги тераат да работат, а не смее да работат. Зашто тие се за заштита за лични податоци, некои што сега не смее, зашто тие немаат договор потпишано. Независниот синдикат на управата бара донесување колективен договор на ниво на работодавач и линеарно покачување на платите. Милошевски вели дека само еднаш биле повикани на преговори во ресорното министерство. Министерството излезе со некое соопштение дека тие 60 бода што ги бараме првиот пат не се издржливи за да може да помине тој колективен договор. Значи, ние на тој состанок им кажаме не, зашто тие 60 бода не ги наметнавме ние. Значи, ние, пак да потенцирам, овој колективен договор заедно со управата више 3 години го работиме, тие ни го наметнаа тие 60 бода. Ние одма тоа го прифатиме за да се тргнат тие 60 бода, не е проблем. Значи, од наша страна, затоа бараме преговори, разговори и такви работи. Значи, ние им предложиме 30% нека има покачување, не мора да се тие 60 бода, значи, затоа се тие преговори и разговори, значи, да седнеме на маса и да се договориме што може, што не може. Инаку во Управата за водење матични книги вработени се 500 лица.